Ќе се гради патот до идната индустриска зона кај Пехчево. Проектот ќе се реализира преку Центарот за развој на Источниот плански регион со финансиска поддршка на Бирото за рамномерен развој и Министерството за локална самоуправа. Средствата кои што се обезбедени преку програмата за рамномерен регионален развој изнесуваат некаде околу 4 милиона денари, односно 3 милиона 934 илјади денар. Со изградбата на овој пат ќе се овозможи во индустриската зона во Пехчево можност на поголем дел од заинтересирани компании да го отпочнат својот бизнис. Што значи овој проект за Пехчевската општина? Ова е од огромно значење за нас, за граѓаните на општина Пехчево, пред се за оние кои што се наоѓаат на таа индустриска зона. Има преку 50 капацитети, а има во најава и изградба на други капацитети преработувачки, пред се се работи за помали фирми, меѓутоа имаме најава на тој дел да има од страна на инвеститорот Кипко и инвестиција за спортски комплекс, кој е од огромно значење за нас како граѓани и се разбира дека тој пристапен пат кон индустриската зона е во должина, не спомнав, 120 метри. За реализација на проектот отпочната е јавна набавка со тендерска документација. Се очекува заинтересираните понудите да ги достават најдоцна до 12 овој месец на адреса на Центарот на Источниот плански регион во Штип.